Лекарите предупредуваат дека заразно заболување каде било потенцијално може да се прошири насекаде. Таков е случајот со ширењето на вирусот ХИВ и сидата. Друг случај е SARS или тежок акутен респираторен синдром. Тој беше откриен во Кина во февруари 2003. Како што сега се случува со епидемијата на коронавирусот, и тогаш владата требаше да изгради специјални болници. Во рок од 6 месеци, SARS се прошири во повеќе од 20 држави, во најголем број од нив преку авионско патување. Торонто беше особено погоден со повеќе од 400 заразени и 44 смртни случаи. Авионскиот транспорт е главен пат за глобално ширење на болеста. Помислете само колку работи допирате вие и десетици илјади други на аеродром или во авион. Студија од Институтот за технологија на Масачусетс покажа дека мал број луѓе на аеродром имаат чисти раце, а ако сакаме да спречиме епидемија, тоа се прави токму со миење на рацете. Се обидовме да ја пресметаме стапката на миење раце на глобално ниво. Претходни студии покажуваат дека 70% од луѓето мијат раце откако ќе користат тоалет, а само 6 или 7% од нив тоа го прават на исправен начин. Под исправен начин мислам на користење сапун и вода најмалку 15 секунди. Истражувањата покажуваат дека само 1 од 5 мина луѓе имаат чисти раце на аеродром. Николаидис ги зема за пример аеродромите каде заразите се шират многу брзо. Овие аеродроми имаат две карактеристики. Првата е што низ нив поминуваат многу луѓе и што тие се поврзани со многу други меѓународни аеродроми. Овие аеродроми се всушност најголемите во светот. Џон Кенеди во Њу Јорк, меѓународниот аеродром Лос Анџелес, Хитроу во Лондон, меѓународниот аеродром Хонг Конг и меѓународниот аеродром Пекинг. Николаидис пресметал дека ако 60% од патниците имале чисти раце, ширењето болести би можело да се намали до 69%. Според него, едукацијата на јавноста е клучна.